Со нас во студиото е универзитетскиот професор Ненад Новковски, поранешен министар за образование и наука. Добре дојдовте во Централниот дневник на Телевизија 24. Пред да го почнеме разговорот, јас предлагам да погледнеме еден прилог кој што го подготви нашиот колега Сунај Сабриовски, а говори токму на оваа тема, уписите на факултетите, бидејќи денеска почна трката за индекс. Да погледнеме каква беше атмосферата. Најстариот универзитет Свети Кирил и Методи ги отвори вратите за идните студенти. Тие уште на првиот ден од уписите побрзаа да ја поднесат потребната документација за упис на првиот циклус студии во учебната 2017-2018 година. Идните бруцаши веруваат дека ја избрале вистинската професија. Правните студии англиски јазик и книжевност, превод и толкување, студии по новинарство и односи со јавноста се само дел од изборот на идните академски граѓани. На правни студии. Правни студии, зашто баш правни студии? Па не знам, ме интересираше да отидам. Некако науката ја засакав во трета година и ставно се одлучив на тој чекор. Психологија на филозофски. Зашто баш психологија? Така ме влече тоа. Ме исполнува. Англиски и книжевност. Зашто баш англиски и книжевност? Па тоа ме интересира. На преведување и толкување англиски. Зашто баш преведување и толкување? Па англискиот секогаш ми одело и На правниот факултет Јустинијан I годинава зголемен е интересот за студиите по односи со јавноста за разлика од претходните години, вели деканот Горан Коевски. Укинувањето на дисперзираните студии според него е само една од мерките кои непотребно беше воведена, а која директно влијаеше на квалитетот на студиите. Самите услови за одвивање на овие дисперзирани студии беа несоодветни. Едно е кога седите вие во училница со стотина колеги, каде што се развива дискусија, се разменуваат искуства, било меѓу себе, било со професорот, е сосема поинаку отколку еден професор со два-тројца кандидати, каде што сепак не е исто. Новина од оваа година според деканот направи непрактичната настава, за која вели дека е голем недостаток за студентите. Најмногу до 3 месеци во текот на годината студентите да имаат можност, односно обврска да посетуваат и да бидат дел од некоја практична настава. Најголемите забелешки всушност на работодавачите на пазарот на трудот е дека добиваат студенти со квалитетно теоретско знаење, меѓутоа им недостасуваше тој практичен дел. Според конкурсот за запишување студенти на прв циклус студии за оваа студиска година, слободни се повеќе од 10.000 места кои ги чекаат матурантите на УКИМ. Новина оваа студиска година е тоа што владата донесе одлука да се активираат родовите студии на Филозофскиот факултет при УКИМ, кои 5 години беа ставени во мирување, како и студиите за безбедност и евроинтеграција на Факултетот за безбедност при УКЛО, кои исто така беа во мирување. Токму така, трката за индекс на факултетите почна, како што и во самата најава кажав, со нас во студиото е универзитетскиот професор Ненад Новковски. Професора, и од прилогот погледнавме дека студентите со ентузијазам, идните бруцоши со ентузијазам побрзаете уште на првиот ден од уписите да ги подадат документите. Интерес за упис на високообразовните институции од година во година има се повеќе, меѓутоа сепак дефицитарните струки како да остануваат за вториот или третиот уписен рок. Од друга страна, многу пати се зборуваше за реформи во високото образование кои што се неопходни, нели од оваа година веќе дисперзираните студии се укинуваат. Како да се стигне до квалитетно високо образование за кое што многу пати изминативе години се зборуваше и од научната фела, секако и од студентите? Големиот интерес е вообичаена тенденција во современиот свет, каде што во просперитетните држави има многу поголем процент на лица со завршено високо образование. Ние на времето имавме едно елитистичко високо образование, само мал дел од генерациите, некаде околу 7% завршува. Имаше висок квалитет, меѓутоа само избирајќи ги најдобрите, отфрлајќи ги сите други. Тоа не е вообичаена пракса, она што сега се воспоставува е да се зголеми опфатот во високото образование и да се постигне едновремено и висок квалитет. Тие две работи бараат навистина големо внимание. Оние активности што досега беа преземени во многу случаи придонесоа зголемување на опфатот, но во поглед на квалитетот се потребни и други мерки кои што треба да бидат преземени за да биде постигнат високиот квалитет онаму каде што е тоа неопходно. Дали оваа мерка последна што беше превземена за укинување на дисперзираните може да го врати до некаде или да биде почеток за враќање на квалитетот во високото образование? Во поглед на
овие студии тие беа во голем број на случаи предимензионирани и несоодветно избрани, иако постои во некој случај потреба за одредени единици да бидат на одредени други локации, како на пример може да спомнеме за универзитетот во Штип најдобро би било факултетот за земјоделие да биде во Струмица и некои други такви решенија како што е прифатено во светот, и ова е еден прв чекор за нерационалното основање на тие дисперзирани студии, меѓутоа со тек на времето треба да се направи најрационалната можна мрежа. Тоа е еден аспект, но клучниот аспект во поглед на квалитетот, тоа е оној висок квалитет кој што постои на главните институции во сите земји. Да спомнеме, да речеме, во Соединетите Американски држави има барем 100 универзитети што се послаби од нашите универзитети, но затоа пак тие врвните универзитети се најголемиот дел во првите 100 во светот. Од тука работата е да се постигне не некој стандардизиран квалитет за кој што многумина зборуваат. Во високото образование не постои стандардизиран квалитет како во основното образование, каде што сите треба да стекнат исти основи. Сите овде треба да постигнат основен стандард, а она што е грижа на државата, тоа е на најугледните институции да се постигне високо ниво кое што ќе биде меѓу врвните институции во светот. Професоре, досега многу пати се зборуваше дека е потребен квалитетен закон за високо образование. Можеби тука лежа и повеќето проблеми кои што се лоцираат во делот на квалитетот на високото образование. Истиот претрпе многу измени и повеќето од нив беа ад-хок решенија. Како да се стигне до квалитетно законско решение? Во основа законските промени како што почна, новиот закон што беше донесен на времето со почетните измени, оде во вистинската насока во приспособување на системот кон европските системи на образование, почитување на болонјскиот процес, и тоа треба да се врати на истата таа основа. Сите овие ад-хок решенија кои што не беа соодветни, кои што беа по одредени нарачки или определени замисли за вршење на притисоци врз високообразовните институции, сите тие треба да бидат отстранети. Тоа може многу брзо и едноставно да биде направено, можат многу лесно да се лоцираат тие упади во системот, затоа и да се врати на функционалната основа која што е правилна во насоката кон болонјскиот систем, кон европските системи на образование, кон болонјскиот процес, со почитување на современата автономија, на истражувањето и наставата во високото образование, со овозможувањето да се добие достап до потребните ресурси за истражување и за настава, зашто Македонија има сериозни погодности, посебно затоа што таа нема некоја предимензионирана мрежа како што на времето имаат други некои социјалистички земји каде што постоеја многу институции кои што треба да се реформираат. Во овој случај ние имаме дури и недостаток од кадри, многу лесно може со вработување на нови кадри на соодветни места да се подобри структурата и да се подигне квалитетот за на едно многу повисоко ниво. Ова што го споменавте, вработувањето на нови кадри, обновување на подмладокот, истражувачката дејност, капацитетите, беа, да речам, дел од проблемите кои што беа таргет и она што беше споменувано во сите реакции до сегашни изминативе неколку години од страна на пленумите и од страна на експертската јавност, од страна на професорите. Дали можеби токму на тој сегмент треба да се работи во иднина за да се добијат квалитетни решенија, односно и ова што беше најавено неодамна дека ќе има широка јавна дебата токму и за законот за високо образование и генерално за сите реформи кои што во иднина ќе треба во оваа област да се прават. Секако потребна широка јавна дебата, а прво што треба да се направи е да се консултираат најупатените во дадената проблематика и да се преземат решенија кои што ќе бидат најсоодветни. Никако не смеат да се повторат овие пракси што порано ги имавме, каде што се изнаоѓаат ад-хок решенија, каде што од различни интересни групи се вршеа притисоци да се вметнат вакви или такви решенија. Туку тоа треба да биде најдоброто можно решение кое што одговара на нашата традиција и на европските системи на образование. Тоа е многу компактно нешто со многу мали промени што може да се направи. На што првично треба да се работи?
Првично треба да се укинат сите оние одредби што водат до пренормирање, што воведуваат непотребни санкции за непотребни барања, како што беше случајот со поднесувањето на податоците за научно-истражувачката дејност, за трудовите и така натаму. Имаше многу активности кои што беа внесени како обврски, а не се обврски на професорите, туку се обврски на администрацијата. Сето тоа може да се направи во еден многу компактен систем, да функционира системот, да се изведат сите овие активности, да се направат нормите за работење многу компактни и многу поразбирливи, да може да се следат, да може да се врз основа на тоа да се следи и напредува квалитетот. Професоре Новковски, ви благодарам што бевте дел од Централниот дневник. Се надевам дека секако темата за високото образование ќе биде интерес и во следни изданија. Уште еднаш благодарам што бевте со нас. Ми беше задоволство.